Земјоделците бараат итна интервенција со откупот на зелка, во спротивно ќе блокираат. Ова го изјави Ванчо Митев од Сојузот на земјоделци. 10 до 12 денари за килограм е моменталната цена што ја нудат откупувачите на оваа култура. Ситуацијата е алармантна, цените се ниски, па производителите нема да можат да ги покријат производствените трошоци. Па дава се на браќа и на сестри, амбалажа, и цената е од 10 до 12 динара. И некаде има инцидентно 15 динара. Ми се јавија многу земјоделци, значи, од синоќа наваму, терат луѓето да се блокира Струмица, да се преземат поригорозни мерки, бидејќи немаме струја да се ја платиме. Ми се јавуваат луѓе вчера, немам, вика, струја ќе ме исклучат. И мислам дека треба да се презема, не е работа да напаѓам некој или да критикувам, меѓутоа ситуацијата е алармантна. Митев вели дека 70 одсто од засадената зелка сѐ уште не е наберана. Бараат од надлежните да се преземат итни мерки, за да не скапуваат производите на нива. Ќе кажем на трговците дека се гледат цената, држете ја, некои нечовечки работат. И од тука излегуваат тие аномалии. Значи, да се седне, да се разговара, бидејќи зелката 70 посто е на поле. Не можеме ние да останеме, лани бостан остана, краставицата остана, бреските ги фрлиме. Сега и тука има политичко прашање, за дипломатот имам информации дека за Русија не оди зелката, да се седне, да се покане рускиот амбасадор и да се разговара и да се спаси ситуацијата. Инаку, почетната откупна цена на пролетната зелка беше 40 денари за килограм. Потоа почна драстично да се намалува и падна на само 25 денари.